А Студио 1 продолжуваме со останатите содржини и имаме една најава околу изградба на Европски комплекс за возрастни лица и мобилност, кој што ќе треба да биде изграден на три локации во земјава, кој што се најавува да понуди врвни сместувачки капацитети и врвна заштита медицинска за возрастни лица и за пензионери, кој што ќе биде отворен и за странски посетители, но и за домашни лица. За таа прилика и за таа цел со нас во студиото е Јасна Мандиќ, заменик председател на Меѓународен сојуз Скопје, кој што практично е носител на овој проект. Јасна, добре дојде во студиото и ви благодарам што се одзвавте на поканата. Добро ве најдов. Пред се, станува збор за Европски комплекс за возрастни лица и мобилност. Всушност и самата придавка европски, предпоставувам дека значи дека ќе исполнува некои европски стандарди кои што не, ги нема во Македонија. Зашто всушност станува збор и како дојде Меѓународен сојуз до идејата за еден ваков комплекс? Па, Меѓународниот сојуз, значи во склопот на својот акционен план, имаше повеќе активности предвидено. Една од активностите беше изгрижување на возрастната категорија на лица. Другите активности кои што се поврзани со децата од улица, со социјалниот сектор, не можевме да ги реализираме затоа што ги очекуваме законските измени, кои што ќе бидат подршка на тие активности. Во овој дел ја гледаме корпоративната одговорност на нашите стратешки партнери. Тука Меѓународниот сојуз го наоѓа својот интерес. Односно, нешто на што би удрила акценте вработувањето на минимум 200 лица, од кои што 10% стратешкиот партнер има обврска да бидат лица вработени лица со попреченост. Понатаму, ставање на располагање на локално ниво капацитети од 3 до 7% во зависност од нели политиките кои што се креираат, ставање на располагање на локалната самоуправа за згрижување на лица кои што се во социјален ризик. Значи тука првенствено го видовме својот интерес. Во стратешкото партнерство се предвидува да се реализира во текот на 5 години. Инвестициите се многу сериозни, значи луѓето кои што компаниите кои што тргнаа во целиот процес на инвестиција се многу подготвени. Сакавме да покажеме дека профитот не исклучува општествената одговорност на компаниите. Значи секаде во светот, во сите цивилизациски општества, значи самото име на нашиот на нашето здружение асоцијација Меѓународен сојуз за цивилно општество и социјално загрозени категории. Меѓутоа, додавајќи оваа економска димензија или додавајќи го очекуваниот профит и импут кој што сето тоа или аутпут кој што ќе го има во локалната заедница, сакаме да покажеме дека можат тие две работи да одат заедно, наедноставно. Од друга страна, зборуваме за европски, што значи нашиот закон за семено домување е прилично европски. Значи, и луѓето кои што го имаат изработувано и стандардите кои што се внесени, се во согласно со европските стандарди. Меѓутоа, нашите барања во однос на инвеститорите се за 1 до 2 степени повисоки. Односно, сите сместувачки капацитети за возрастната категорија на лица, до сега има хотелски систем, се вели тоа. Значи, имате ходник, врата, двајца до тројца сместени, заеднички тоалет. Ние сега веќе зборуваме за резиденцијално сместување и зборуваме за ненарушување на интимата на или зачувување на достоинството на возрастните корисници на тие такви центри. Така, денеска ексклузивно го презентиравте овој Точно. Проект, кој што практично можевме да видиме дека станува збор за еден мини град повеќе од колку комплекс. Што се опфаќа во него, освен нели врвни сместувачки капацитети и врвна медицинска грижа за возрастните? Па, самото тоа што предходно го кажав, значи тоа е еден, нели, современо сега се кажува холистички пристап на работите, каде што нема да се, да бидат лицата сгрижени, само медицински третирани или медицински сгрижени, затоа што голем дел од нив се, не се со нарушени функции или се со делумно нарушени здравствени функции кои што можат да се сервисираат и нели нормално во свој животен, во третото доба што би се рекло, имаат потреби кои што се од социјален, од нели од секаков друг, во секаков друга, да, апсолутно. Значи од супермаркети, ресторани, кафетерии, фризерски салони,
Значи, буквално град во кој што ќе живеат, меѓутоа, нешто што мора да се нагласи. Овие европски центри за возрастни лица се предвидени да бидат лоцирани и ќе бидат лоцирани во главно во урбаните средини, што значи една интеракција. Едниот е во Карпош, кој што денеска беше презентиран, каде точно доколку може да откриеме? Па не, тоа ќе го каже инвеститорот, нели? Так. Значи, уште има време за тоа. Да. Проектот е веќе, нели го имавме прилика да го видиме, имавте прилика и вие да го видите, а нешто што треба да нагласиме дека тој центар е отворен, односно ќе биде двонасочно. Не збориме за нивно изолирање, нели на лицата со возрастните лица, не збориме за нивно изолирање, туку збориме за содржини кои што ќе може да се користат и од екстерни корисници, апсолутно сите, и каде што нетма да треба семејството претходно 3 дена да се најавува за да го посети својот родител или ќе има простор каде што ќе може нормално да комуницира со својот родител, да седни, да руча, да се дружи, да обават некакви активности како год те. И многу важно нешто, значи тоа е европски комплекс за возрастни лица и мобилен сервис. Значи, мобилните сервиси ќе треба да функционираат на ниво на општина. Меѓутоа, новитетот е дневното згрижување. Значи, збориме за лица кои што немаат потреба од, кои што имаат потреба од краткотрено згрижување. Значи, дали во тој период медицински би се третирале или семејството има некакви обврски, а сепак нели возрастното лице живее со своето семејство, значи тоа би било на принцип на дневно згрижување, каде што би ги добил апсолутно лицето би ги добило сите сервиси кои што онака му припаѓале и на редовните корисници. Така, пред да преминеме на следното прашање, ќе замолам режијата доколку може да ги пушти сликите кои што денеска и можевме ексклузивно да ги видиме кога станува збор за европскиот комплекс. Практично можеме да забележиме дека всушност станува збор за многу повеќе од еден комплекс, оно што и го кажавте. И се очекува да има позитивно влијание на туризмот, на економијата. Кои се крајните цели со овој проект и со еден ваков комплекс? Па наедноставно во склоп на стратешкото партнерство, Меѓународниот сојуз има превземено обврски 50% од корисниците, нормално со динамика која што е предвидена во бизнес плановите, да бидат корисници на овие сервиси од странство, што ќе значи економски импут на ниво на локална заедница, затоа што збориме за возрастни лица кои што се функционални, кои што ќе ги користат овие сервиси и чии што трошења, значи нема да се ограничат само на еднократен на доместок кој што ќе биде за сервисите во европските комплекси. Значи тоа се луѓе кои што се движат, кои што ќе ги користат екскурзиите, не знам, шопинг моловите, ќе истражуваат Македонија. Дел од нив се надеваме дека ќе останат и својата старост ќе поминат во Македонија, затоа што можеме да им го понудиме тоа. Во принцип, ова е некој дискретен влез во некаков похуман здравствен туризам. Да, далеко од тоа дека станува збор за оние старечки домови кои што ги имаме, навикнато кои што веќе ги имаме, станува збор за еден сосема нов концепт кој што е препознаен во Европа. Дали очекувате дека овие врвни квалитети кои што ќе ги понуди, ќе бидат препознаени и во Македонија и ќе бидат соодветно? Апсолутно, затоа што само еден од европските, една локација од европските комплекси е околу за 50 легла повеќе од сите сместувачки капацитети на територија на во приватните единици на сместувачки капацитети во Република Македонија. Европа старе, значи тоа е во согласност со трендот на Европа. Меѓутоа, друга страна, независно од здравствената состојба на возрастните лица, значи збориме и за возрастни лица, ќе бидеме подготвени, односно овие центри ќе бидат подготвени да сервисираат и здравствено, да кажам, руинирани корисници, затоа што збориме за врвна здравствена услуга. Меѓутоа, поентата беше дека понудејќи еден друг стандард, очекуваме дека и заедницата ќе го препознае тоа, ќе го поддржи, нели, и
сите ќе имаат бенефит на крај. Да, практично ги спомнате тука и вработувањето околу 200 лица, од кои дел ќе бидат лица со попреченост, што практично е една борба која што вие ја водите веќе подолго време. Мислам на страна од меѓународниот сојуз, бидејќи сте председател на други здруженија околу тоа подосна, меѓутоа какви кадри ќе бидат потребни, бидејќи се не станува збор за нови вработувања и она што го најавте дека ќе бидат сместени и лица од социјално загрозени семејства, доколку може повеќе околу тоа. Значи, стандардите на нели кои лица ќе бидат ангажирани, односно вработени, тоа е се точно предвидено во бизнис планот. Значи, имаме малце повеќе вработени од колку што, затоа велам дека се малце повисоки стандардите, значи повеќе вработени од колку што е обврска врз основа на законската регулатива на позитивното право во Република Македонија. Тоа од нас значи го бараше работи за лиценца, значи од нас го бараше меѓународната заедница. Нашиот председател тоа го прифати и затоа сега тоа тука ќе го имплементираме. Ние ќе имаме дополнителна обука на кадарот, значи тоа ќе биде дополнителна сензибилизација за работење со чувствителни категории, затоа што и возрастните лица влегуваат во таа категорија, да кажам, на почувствителни, во категорија на почувствителни нели лица. Ќе работиме за разлика од, повторно ќе потенцирам, значи не се работи само за згрижување, туку се работи за сериозна грижа за тие лица, затоа што ќе имаме предвидени се и психолози и социјални работници, значи и активности, нивно следење. Знаеме дека за возрастните лица карактеристична е депресијата, ако не се третира соодветно, значи тука се влегува во еден циклус. Хуман пристап, кој што ќе има и економски импут, нормално ќе има економски профит за инвеститорите, ќе има обштествена одговорност, општината ќе има бенефит, така да сите ќе бидат задоволни на крај. Со бенефит. Дали можеме да зборуваме за тоа кога би можеле да бидат готови овие комплекси, бидејќи се најавуваат и во Битола, и во Охрид, и во општина Карпош? Дали имаме некоја крајна дата и евентуално сума на оваа инвестиција, бидејќи станува збор за сериозна бројка, предпоставувам, со оглед на комплексноста и на стандардите? Значи, во склоп на стратешките договори за партнерство кои што се подпишани, после добивање на дозволите за градба, инвеститорот има обврска во рок од 2 години да го изгради комплексот. Ние во тоа време треба да работиме едукацијата и обуката на кадрот и во принцип резервациите на местата ќе почнат после 6 месеци од дигање на објектите. Сето тоа е со динамика паралелно, за да може да се постигне. Тоа се паралелни системи кои што ќе течат и кои што ги работи и веќе ги работи многу сериозен тим на чело со нашиот председател. Така, значи можеме да зборуваме дека наскоро овие комплекси ќе станат реалност. Меѓутоа, пред крајот би сакал да ве прашам уште едно прашање, тема која што беше актуелна деновиве, бидејќи вие и освен што сте заменик председател на меѓународниот сојуз, сте и председател на ресурсниот центар и сте активни во борбата за интегрирање на децата со попреченост. Како гледате на целата ситуација со Тимјаник и отпорот кој што се случува таму, односно кој го пружаат жителите кога станува збор за сместување на? Значи, постои, јас сум председател на ресурсниот центар на родители на деца со посебни потреби. Тоа е многу сериозна тема за да би можела ќе се обидам, нели, да го делам официјалниот став од мојот личен став. Јас сум сведок на функционалноста, емоциите на тие деца. Повредена сум, прво сум како човек повредена, потој како родител или како трето како активист, за реакциите на луѓето и за нивната екзекутивност, за злото кое што излезе, кое што наедноставно сите не изненади и не затекна. Сега слушам или читам дека лицата со попречености ќе организираат контрапут протести и тоа е еден поларитет на ова општество, значи две крајности кои што ние кои што сме ангажирани во тој сектор со години го чувствуваме и со години алармиравме дека е таква ситуација со состојбата на терен и дека не се работи. Значи секогаш во сите проектни активности, во сите планови, проекции, акциони планови, јавната свест е нешто што е последно. Нешто што се смета дека со
некакви благи кампањи ќе се дека населението ќе се едуцира, ќе се знае за што се збори. Луѓето се добри. Но гледаме со така, само спротивно. Апсолутно, луѓето се добри и лоши, од нив некогаш излегува доброто, некогаш лошото. Не можам јавно да се обратам до тие луѓе на таа локација и да ги прашам дали они имаат деца, затоа што попреченост е нешто што, значи, има вродена попреченост, има стекната попреченост. Светската статистика, кај нас не постои статистика од причина што не е завршен, не е од 2000, не знам која пописот. Така, 2002 и не знаеме. Меѓутоа, светската статистика е дека 10% од популацијата е со некако видна попреченост. Проста математика, по 2 или по 3, еве едно дете да е во семејството, значи тоа е дека 30% од популацијата има некаков контакт со попреченоста. Да не збориме дека они воопшто не се свесни за во правец на кога тие лица би им се пружила шанса и кога би се способиле, 4-5% од нив можат да живеат сосема функционално. Ајко можеме да научиме, ние предпоставаме од нив за безрезервността и безкомпромисноста. Значи, љубовта е безусловна кај нив. Не знам. Ова ми е емотивен дел и ја тука многу не можам да бидам сега рационална и сега да ви кажам. Да се надеваме дека разумот ќе надвладе и дека всушност луѓето ќе престанат да се телат кога станува збор за разликите и дека ќе почнат да ги прифаќаат различностите. Различности. А тука би се заблагодарил за вашето гостување околу најавата околу комплексот кој што еве како што најавме ќе биде реално за неколку години од сега и вас сеќавање за вашето гостување, ќе ви подарам политичкиот трилер од нашата драга Санта Аргирова, времето на Перонов, да учиме како може би не треба. Благодарам. Ви благодарам и вам, а вие почитувани, останете со нас. Се враќаме во студиото веднаш по кратката пауза, следуваат вестите и прегледот на информациите од земјава и светот.